Ограбени продавници, запалени згради, покотници по улиците и жители кои врескаат од страв. Ова е сликата од Алмати, главниот град на Казахстан. Зголемените цени на горивата ги натера казахстанците да излезат на улица, а нивниот револт се претвори во вооружен судир со војската и полицијата, откако демонстрантите се обидувале да влезат во зградата на владата во текот на ноќта. Војската била принудена да пука во нив и според тамошните медиуми на 10 војници се убиени, а има и загинати цивили, но точната бројка не се соопштува. Над 1000 демонстранти се повредени, многумина од нив со тешки повреди од огнено оружје. Од доцна синоќа прогласена е и вонредна состојба која ќе трае до 19 јануари, но ваквата одлука и синокешните судири кои наликуваа на војна не ги придомисли жителите на главниот град и утринава да излезат на улиците. Телма разговараше со новинарката Мадина Жангази, која од лице место ја опиша ситуацијата. Казахстанун бата тарафиндаги Актау шехиринде петрол фиатнун артмаса неденили, эки кат артмаса неденили, халык алана чыкты, протеста япмая. Чүнки аниден бөлө бир юкселиш халк үчүн чок зорду, хемде аскерий үжүрөтүнүн артмамасы, машин артмамасы буна неден болду. Сонра хүкмөт бу сорунду чөзмөк үчүн, яны эле чөзмөй эле алды, ондон сонра фиаты дага düşүк бир хале кетирдилер. Ама протесто япанлар садеже петролун фиатынын düşмесине дейл башка бир шейлерди, мисалы машин артмасына, аскерий үжүрөтүн артмасына ысрар эттилер. Полицијата употреби шок бомби и солзавец за да ги растера демонстрантите. Тие одговорија со фрлање камења. Владата пак го ограничи пристапот до социјалните медиуми и побара помош од Русија. Шинде чок коркуорус, улкидеки сиасетчилер, политик инсанларн сөйледиклерине гөре, Русија тарафындан јардам истемек бийт бир хата олды дие дейерлендирлио. Чунки бу бизим баамсызлыгымыз ичин зарар кетиребилер диен дейерлендирмелер бар. Шиндерк дурмун насыл болажаны билмиорус маалесеф. Казахстан, која долго време се сметаше за една од најстабилните од поранешните советски републики во Централна Азија, се соочува со најголемата криза во последните децении. И покрај огромни резерви на нафта што го прават стратешки и економски важен, незадоволството поради лошите услови за живот е силно во некои делови од земјата. Европската Унија и Обединетите Нации повикаа на воздржаност од сите страни, додека Вашингтон ги повика властите да им дозволат на демонстрантите мирно да се изразат.